Еви едно кратко видео за интернет компютър. Ще кажем, луѓе, тие ще го имате купено на $700, па и на 150, да го чувате, да не го продавате, макар го чували 100 години, че не играете по нивния план. И аз уште на самия почеток кажав дека тај коин ќе биде тај проект дека ќе биде работа на елитата кој што е централизиран и дека ќе го изфрлат на скапа цена и после тоа сите луѓе кои ќе упаднат ќе го сринат на $150. Па дури на $150 сите што го купија, гледате сринаа го на колку беше најниско, 28 ако не се лажам. Значи гледајте да го чувате, гледајте да складират од него нешто. Зборам за тие устранства што ме прашувате, што имате кеш за да го направите тоа. Че гледајте да го накупите на таа цена и да го чувате. Најдобро ќе биде колку имате коини купено на $700, да направите корекција да купите на сега колку е 30 и нешто, не се сеќавам. Јас купив 62 комада. Че постепено го купував, не го купив на 700, чекав да купам неколку на 150 и после чекав да ги купам другите на, не се сеќавам која точна цена беше, на 50 или на 30. Че не ги помнам цените, затоа што кога имам нели екстра средства, едноставно го пумпам. 62 комада е доволно за мене, тука стопирам, без разлика, едино ако не падне на $15, па да накупам уште нешто. Така се учете, другари, кога излезнат проекти, значи секојаш таа не е цена оригиналната, че секојаш ќе коригират, секојаш тие луѓе што претходно се го накупиле тај проект, ќе гледат да му направат еден дамп, да си врнат целата инвестиција, знаат дека луѓето размислуваат сентиментално и знаат дека ќе може да си го купат на уште поевтина цена. Така да правете го и вие тоа како нив, купете си го и вие на пониска цена и си го чувајте, тоа е јак проект. Вреде ризико, без разлика дали ќе ги изгубите парите, затоа секој треба да имате и инвестирано други коини кои што ќе ви ги покријат трошоците. Не само да инвестирате у само еден проект. Гледајте да инвестирате у шо повише коини, да разделите, значи да разделите тоа што е уложено за било кој друг коин да ви изваде. За тоа луѓе зборам, ако имате, за тоа ги форсирам биткоин. Ако ти имаш добро портфолио од биткоин, Cardano, Ethereum и VeChain, ти нема што да се плашиш да инвестираш у други проекти и да ги тестираш на различна цена да ги купуваш, кои што е добра технологија. Зад интернет компјутер стојат една сериозна екипа на луѓе, сериозни математичари, сериозни IT експерти, кои што го градат. Че не се пласират толку многу информации. Тие информации се површни што ги има на таа група некоја и на YouTube. Тоа чудо го спремат за нешто големо. Сите јутубери, мултимилионери и милионери го држат. Чак пат го спомнуваат нели у нивните какво. Значи тоа чудо вреде. Без разлика што е да се случи, че вреде тај ризик да се складира. Значи македонец еден смета ако имаш у Македонија да купиш сега на оваа цена за $100, смете кога ќе се врне на 700, значи која пара ќе ја направите? Значи тоа мора да се врне на 700. Значи нема шанси да не се врне. А представете си има аналитика, некам да ја форсирам, дека тоа чудо треба да достигне цена од $3000. Пред да коригира, нели сите да го накупат на 3000, пред да коригира да држи цена од 700 да речеме или 800 или 1000. Харикирам. Значи тоа чудо вреде за македонски услови да се купи и да се чува, макар и да се врне на старата цена да го продаете. После представете си да го купите сега на 35, да го продадете на 700, т.е. не да го продадете, да го смените за Cardano или за Ethereum или за VeChain за нешто што копа. Тоа ќе биде перфектно.